Само по неколку дена како засебна компанија, Порше покажа кој е скапоцениот камен во круната на Фолксваген. Компанијата достигна вредност од 85 милијарди долари. Акциите пласирани на берзата по цена од 82,5 евра. Првобитно загубија малку, но потоа скокнаа на 93 евра, надминувајќи ги најоптимистичките прогнози на финансиските стратези од Волфсбург. Истовремено, капитализацијата на Фолксваген се задржа на 77 милијарди евра, а трет на листата највредни автомобилски производители во Европа е Мерцедес со 57 милијарди евра. Најголем дел од продадените акции на Порше завршија кај инвестициските банки, што е силен сигнал дека нивната вредност уште ќе расте. Досега се продадени една четвртина од расположливите акции од Порше, а собраните средства ќе бидат искористени за покривање на трошоците за електрификација.